Агенцијата за вработување на Република Македонија го промовираше проектот само вработување со кредитирање, наменет за сите невработени лица до 29 години. Станува збор за мерка со која на заинтересираните, активни баратели на работа, ке им се овозможи поволен кредит за да започнат собствен бизнис. За компаниите пак кои сакаат да се прошират, постои мерка за дополнителни вработувања. Тие може да вработат до 3 лица доколку се на 29 годишна возраст, а кредитирањето изнесува 3000 евра за секое лице. Сите заинтересирани млади невработеници до 29 годишна возраст ќе имаат можност да поднесат апликација и да учествуваат во овој проект. Проект кој што од 2008 година дава значални резултати и има можност за отварање на дополнителни работни места. Средствата кои што ги издвојуваме секоја година се доволно за сите оние кои што имаат желба, имаат интерес, имаат идеја да отворат собствен бизнес, да ги финансираме и да имаме можност да успеат на пазарот на трудот. За проектот самоработување со кредитирање издвојуваме можност за финансирање на така наречени мали бизнеси, односно бизнеси од поголем обем, каде што средствата изнесуваат меѓу 3 и 5000 евра за носителот, односно се здружат 3 односно 5 лица на еден проект. Со тоа што максималниот износ на сума, доколку и тие лица кои што се здружуваат се корисници на паречен доместок од стечај или ликвидација или од технолошки вишок, добиваат дополнително 1000 евра и вкупниот износ на сума изнесува 21000 евра. Ова е втор оглас за оваа година и во наредните 10 дена сите заинтересирани лица кои ги исполнуваат условите ќе можат да аплицираат.